Во дневникот на регионалната телевизија ОДВА ќе гледате средба на најголемите политички партии, лидерите на најголемите политички партии. Тие оценуваа дали се исполнети условите за избори. Председателот на Република Македонија, доктор Ѓорги Иванов, денеска го прими Драган Човиќ, член на председателството на Босна и Херцеговина, кој што престојува во работна посета на Република Македонија. Ветено, остварено. Жителите на Конско добија осветлување на самиот влез на селото. Денеска беше предаден во употреба и патниот правец Ново село Мавровијанови. Министерството за труд и социјална политика распиша нов повик за вработување на 30 деца без родители. Утре започнува новата учебна година за околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци. Од утре, втор уписен рок на факултетите не издржавава. И од утре, повеќе лекови на рецепт и по пониски цени во аптеките широм републикава. 7 кривични пријави за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекусори. Започна снимањето на филмот «Незавршена слика», кој што ќе се прикажува на 25 фестивали во Европската унија, Америка и Бразил, а се снимаше деновиве во близина на Струга, посветен на бегалската криза. Ова се само дел од настаните кои што ги обработува ваша информативната редакција денеска. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денов. Лидерската четворка на средба се оценува дали има услови за избори. Во Струга започна снимањето на филмот «Незавршена слика», посветен на бегалската криза. Македонскиот фоторепортер Денис Дуковски ја овековечи најдобрата ракометна фотографија. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија ОДВА е во вообичаениот термин 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Лидерите на ВМРО, ДПМН, на СДСМ, на ДУИ и ДПА, согласно политичкиот договор постигнат на 20 јули годинава, во моментов одржуваат средба на која што треба да оценат дали се исполнити условите за одржување на фери демократски избори. Доколку лидерите на четирите најголеми политички партии се договорат, изборите треба да се одржат на 11 декември, а на 100 дена пред изборите треба да се избере и преодна влада, во која што ќе партиципира опозицијата. Во преодната влада, опозицијата треба да ги добие министерските места во секторите внатрешни работи и труд и социјална политика, како и дополнителните заменици министри за финансии, информатичко општество и администрација и за земјоделство. На 100 дена пред изборите, опозицијата треба да именува нов главен и одговорен уредник на Македонската радиотелевизија, а денеска се очекува да биде комплетирано и ад-хок телото кое што ќе ги мониторира медиумите. Предходно беше прочистен избирачкиот список од гласачи кои што има спорни записи. На средбата се очекува да присуствуваат и представници на меѓународната заедница, американскиот амбасадор Джес Бейли и висок представник од делегацијата на Европската унија, како и посредници во постигнувањето на пржинскиот договор. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов денеска го прими Драган Човиќ, член на председателството на Босна и Херцеговина, кој што престојува во работна посета на Република Македонија. На средбата се разговараше за билатералните односи помеѓу Македонија и Босна и Херцеговина со фокус на зголемување и продлабочување на соработката во сите сфери од заемен интерес, а пред се на економската соработка. Двајцата председатели разменаа и мислења и за состојбите и актуелните предизвици во регион од на југоисточна Европа, како и за неговата евроатланска перспектива. Средбата помеѓу председателот Иванов и Човиќ предмалку заврши почитување, а прилогот ќе имате можност да го проследите во текот на дневников.
Ветено, остварено. Жителите на селото Конско добија осветлување на влезот на ова туристичко место. На неодамнешната средба со жителите на Конско, лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, побарање на жителите на ова село го реши проблемот кој што го има со осветлувањето на влезот од самото село. Жителите на село Конско добија осветлување на влезот на ова туристичко место. Овој проблем беше истакнат на неодамнешната средба на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со жителите од ова село. Што се вака основните работи што ќе се случат? Основните еве, да речеме влезовите на населбата, имаме три влезови официјално и покрај тоа што имаме осветлување во населбата, влезовите воопшто, значи тие првпат што доаѓаат, тешко дека ќе погодат населбата во кој влез. Досега навечер зборувам за навечер. Во смисла на осветлување, во смисла на осветлување досега направени се неколку наврати, посетени сме од делоструктурите и на Евана, меѓутоа до ден денес ништо не е направено. При средбата Груевски истакна дека од особена важност за него е што поскоро да се решат проблемите на граѓаните. Жителите на село Конско задоволни што кон нивните проблеми сериозно се пристапува и што во толку брз рок проблемот со осветлувањето е решен. Значи, конечно во населбата Долно Конско се реализира еден одавна потребен зафат кој што требаше околу осветлување на еден од главните влезови. Конкретно тоа е денеска веќе е во завршна фаза. Денеска се поставуваат и уличните светилки. Благодарение, значи на него се реализира овој проект. Имаме уште неколку. Се надевам дека во иднина, ако навистина вака сериозно се пристапува, дека ќе ги решиме. Кога се среќавате со граѓаните и разговарате, во најмал рака дознавате за нивните приоритети, кои можат дел по дел да се решаваат во иднина. Истакна председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски при неодамнешната посета на Охрид. А денеска беше предаден во употреба патниот правец Ново село Мавровијанови во должина од 12 километри со вкупна инвестиција од 150 милиони денари. Додека следниот месец ќе започне и тендерската постапка за реконструкција на патниот правец Гостивар Кичево. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски го предаде во употреба 12-километарскиот патен правец од Ново село до Мавровијанови. Инвестицијата е вредна 150 милиони денари. Следниот месец ќе се започне со тендерска документација за реконструкција на 30 километри од патот Гостивар Кичево. Тоа веќе како што може да видите дека е во завршна фаза. Согласно договорот до 8 септември комплетно треба да биде готова делница. Станува збор за 12 километри, инвестиција од 2,5 милиони евра. Ние минатата година го започнавме со работа, како што можат сите да забележат дека сме во самиот финиш. Останува уште обележување на патот. Добивме еден преубав пат кој граѓаните, сите што гравитираат во овој дел, ќе почувствуваат што значи целосна реконструкција. Освен овој пат што го градиме во моментов што сме во завршна фаза, зборам од Ново село до Маврово, самиот влез на Маврово, се до Мавровијанови. Минатата година го завршивме во Мавровијанови и продолжуваме со други капитални проекти во овој регион. Значи, самата инвестиција моментално што ја работиме околу 6 милиони евра, станува збор за овој пат, исто така за Мелнички мост Центар Жупа и за Бошков мост Дева. Инвестиција од прилика 6 милиони евра и околу 30 километри нови реконструирани патишта. Како што може да приметите, ни цела Македонија постојано се градат патишта. Како што завршуваме следни делници, започнуваме нови. Постојано се работи, мене ми е драго што граѓаните може да ги видат овие бенефити. Како што сме ветиле минатата година, ние заедно тука бевме и со председателот Груевски, кога ветивме кога ќе започнеме со градва, тоа и се случува, граѓаните се задоволни. Она што сме го ветиле мора да го исполниме, така и ќе продолжиме. Како е состојбата со автопатот кој што треба да се направи од Гостивар до Кичево? Точно така и тоа го ветивме, тоа не ни беше во нашата програма. Зборувам за реконструкција на делницата од Гостивар до Кичево, од прилика 30 километри. Ние веќе сме во длабока фаза на подготовки, јас очекувам дека следниве недела до две ќе започнеме и со тендер за градба. Станува збор за инвестиција од преку 6 милиони евра, околу 30 на километри, целосна реконструкција на постојниот пат. Знаеме дека долги години немава целосна реконструкција, ние постојано преку Македонија пат пробуваме да го санираме, да ги закрпиме дупките, но овој пат станува збор за целосна рехабилитација, односно реконструкција на целата делница. Овој дел е на постојната делница, знаете дека од Кичево према Охрид го градиме новиот автопат, а исто така сме во фаза на припримање на документации за нов автопат од Гостивар до Кичево, но мора
и да продолжиме во иднина сите овие делници што ги имаме до сега, сите автопатски делници, да ги одржуваме и да ги рехабилитираме. Покрај овие патни правци, паралелно се инвестира и во станатите села во општината Маврово Ростоше. Новите асфалтни патишта ќе допринесат за нивно подобро одржување и чистење во зимскиот период. Во соработка со Министерството за транспорт и врски, огромен број на патни правци на локални патишта се реконструира или пак изградија. Тоа е, значи, навистина добра инвестиција, односно вложување од страна на владата на Република Македонија, зашто како градоначалник во име на граѓаните на општина Маврово Ростоше им се заблагодарувам. Покрај тоа, значи, во соработка со Министерството за транспорт и врски, како и Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство, рурален развој, како и со собствени средства, општината последниве 4-5 години има, значи, изградени се околу 16 километри нови патишта, односно реконструирани или пак изградени нови. Тоа значи околу 60.000 метри квадратни нов асфалт, што навистина е добро вложување за во нашата општина, бидејќи ако земаме предвид дека можеби 5 децени немало такви инвестиции во локалните патишта. Инаку Маврово годинава е бележи недобрата туристичка сезона. Во изминативе 90-тина денови го посетиле околу 35.000 туристи. Секако, новата патна инфраструктура е еден од значајните фактори за развој на туризмот. Министерството за труд и социјална политика распиша нов повик за вработување на 30 деца без родители. Со овој чекор, како што кажа министерот Диме Спасов, се продолжува програмата реализирана од пред 4 години. Според досегашната работа на Министерството за труд и социјална политика, издадени се 176 социјални станови на деца без родители. 200 деца користат финансиска поддршка од 24.000 денари по запишување на факултети и многу други поволности кои што ги овозможува министерството за ова ранлива категорија деца, истакна министерот Спасов. Денес се распиша новиот јавен повик за вработување на 30 деца без родители и родителска грижа, односно лица кои што имале ваков статус до 18 години во Министерството за труд и социјална политика преку програмата Д10. Со овој чекор ја продолжуваме оваа програма која што започнавме да ја реализираме пред околу 4 години. За оваа година и за следната имаме обезбедено околу 2 милиони денари за реализација на овие 30 вработувања, со што вкуп но после завршувањето на овој оглас вкупно ќе бидат вработени 173 лица кои што имале статус деца без родители и родителска грижа до 18 годишна возраст во јавната и државната администрација, првично преку Министерството за труд и социјална политика. Учениците утре се враќаат во училишните клупи. Новата учебна година ќе почнат околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци. Според податоците кои што досега се пратени од општините во Министерството за образование и наука, запишани се 21.213 првачиња, но овој број не е конечен затоа што уписите во прво деление траат и во текот на септември. Инаку во минатата 2015-2016 година беа запишани 21.844 првачиња, а предходната 2014-2015 имало 21.463. Утре се очекува да почне наставата и во училиште во населените места во Скопско, кои што беа поплавени во невремето од 6 август. Како што информираат од Министерството за образование и наука, општините ги санираат штетите во училишните објекти, се врши дезинсекција и дератизација, за да се обезбедат услови за непречено одвивање на наставата. А втор уписен рок и на факултетите не издржавава. Заинтересираните студенти ќе имаат можност да аплицираат и да се запишат во вториот и третиот уписен рок од 1 до 14 септември. Студентите кои што ќе се запишат на Универзитетот Свети Апостол Павле ќе можат да студираат по студиски програми дизајнирани според истражувачки и наставни практики актуелни во Соединетите Американски држави, Европа и во регионот. Започнува и вториот уписен рок на факултетите низ државава. Годинава на Државниот универзитет за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид. Во првиот уписен рок се запишаа 112 студенти од 18 држави од 4 континенти. Заинтересираните студенти ќе имаат можност да аплицираат и да се запишат во вториот и третиот уписен рок од 1 и 14 септември. Како и другите години, оваа година имаме упис на студенти од 4 континенти,
Јужна Америка, Африка, Азија и Европа од 17 земји. И тоа го ја прави бројката на студенти од различни земји да достигне до преку 50 на различни земји, што не прави вистинска космополитанска и меѓународна средина. Идните студенти на овој универзитет ќе можат да студираат по студиски програми, дизајнирани според истражувачки, наставни практики, актуелни во САД, Европа и регионот. Новина оваа година е што универзитетот полека ќе почне да се преселува во новите простори во поранешната касарна во Охрид. И тука планираме да направиме цел кампус со сите содржини на студентскиот живот. Затоа ги повикувам студентите да се обидат да студираат информатички технологии, нешто што ќе им обезбеди многу полесно, сигурна и убава иднина. Дополнително, пријавувањето на кандидатите во првиот уписен рок беше во средината на август. Вториот уписен рок е на почетокот од септември, додека на факултетите каде ќе останат слободни места, е најавен и трет уписен рок на 15 септември. Во вилата Билјана во Охрид, председателот Ѓорге Иванов денеска го прими Драган Човиќ, член на председателството на Босна и Херцеговина, кој што престојува во работна посета во Република Македонија. На средбата разговара за билатералните односи помеѓу Македонија и Босна и Херцеговина со фокус на зголемување и продлабочување на соработката во сите сфери. Еве го прилогот со деталите од оваа средба. Двајцата соговорници констатираа добра билатерална соработка меѓу двете земји, без отворени прашања, и изразија заемен интерес за јакнење и продлабочување на соработката во сите сфери од заеднички интерес. Во таа насока, председателот Иванов упати покана за официјална посета на трите члена на председателството на Босна и Херцеговина, за време на која се планира бизнес форум, со цел интензивирање на економската соработка и зголемување на трговската размена. Економската соработка, констатираа двајцата соговорници, не го следи нивото на политичките односи меѓу двете земји, ниту пак соодветствува со реалните можности и капацитети. На средбата председателот Иванов се заблагодари за дадената помош од Босна и Херцеговина по поплавите во Скопскиот регион. Двајцата соговорници разменија мислења за состојбите во регионот, во контекст на актуелните предизвици и неговите евроатлански перспективи. Членот на председателството господин Човиќ го запозна председателот Иванов со актуелните политичко-економски состојби во Босна и Херцеговина и со клучните предизвици на истата во наредниот период. Председателот Иванов го реафирмираше интересот на Република Македонија за севкупно продлабочување на односите и соработката со Босна и Херцеговина, и ја нагласи поддршката на евроатланските интегративни процеси и подготвеноста за соработка меѓу двете земји на тој план. Во поглед на состојбите во регионот, двајцата соговорници изразија загриженост од одредени ретроградни процеси, кои во актуелниот момент кога Европа и регионот се соочуваат со сериозни безбедносни предизвици, можат дополнително да ги влошат состојбите и односите во регионот. Од утре, повеќе лекови на рецепт и по пониски цени во аптеките ширум Републикава. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски најави зголемување на квотата на позитивната листа за годинава за 80 милиони денари. Фондот за здравствено осигурување на Македонија обезбедил дополнителни 80 милиони денари за лекови на рецепт за последните 4 месеци од годината. И со ова ќе се надмине проблемот на кој што укажуваа граѓаните дека не можат по поевтина цена да земат неопходната терапија. Новите средства ќе се распоредат рамномерно во сите апотеки. Во моментов 942 аптеки има 90% искористеност на квотите. Министерството за здравство и Фондот за здравство планираат веќе од 1 септември, значи за неколку дена од сега, да ја зголемат, да ги зголемат средствата кои што се потребни за лекови на рецепт. Имено, во овој момент 942 аптеки имаат искористеност на квотите над 90%, што значи дека постои видлива потреба за зголемување на квотите. Од тие причини, за последните 4 месеци од годината, Министерството ќе обезбеди дополнителни 80 милиони денари за набавка на лекови на рецепт, кои што како тренд подоцна ќе продолжат и во следната година.
Поднесени кривични пријави против 7 лица поради постојање на основи на сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Во рамки на организираната акција Мрежа за сузбивање на дилери на дрога кои што делуваат на национално и меѓународно ниво. Во рамки на организираната акција Мрежа за сузбивање на дилери на дрога кои делуваат на национално и меѓународно ниво, Министерството за внатрешни работи продолжи со преземање на континуирани оперативно-тактички и технички мерки во насока на откривање, документирање и докажување на нивните криминални активности. Од криминалистичкото истражување Брана добиени се сознанија дека три лица на возраст од 35, 38 и 42 години во периодот од јули минатата година до јуни годинава организирале мрежа на препродавачи и посредници и ангажирале повеќе лица за пренесување и продавање на дрога и психотропни субстанци. За таа цел тројцата организатори ангажирале повеќе лица, од кои двајца се веќе кривично пријавени за понатамошна продажба на марихуана, кокаин и екстази на територијата на Република Македонија, а со цел стекнување на противправна имотна корист. Во текот на денешниот ден од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, ќе биде поднесена кривична пријава против 7 лица поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, казниво по член 215 став 3 од кривичниот законник. Пет од осумничените лица се обезбедени, едно лице против кое ќе биде поднесена кривична пријава е веќе во притвор, а по уште едно лице се трага. Инаку досега во рамки на криминалистичкото истражување Брана во текот на 2015-та и 2016-та. Кривично пријавени и лишени од слобода се вкупно 30 лица, при што запленети се над 4 килограми марихуана, семки од растението канабис сатива, 75 таблети екстази, над 9 грама кокаин, таблета МДМА и 1,6 милилитри масло од хашиш, за што се поднесени 10 кривични пријави. При тоа, досега е пријавен полициски инспектор, јавен обвинител и директор на Обшта болница. Криминалната група делувала на територијата на Свети Николе, Штип, Кочани, Битола, Гостивар и Скопје. Во петок, 2 септември, со почеток во 10 часот во куќата на Уранија во Охрид ќе се одржи меѓународната конференција Богомилството низ граници. Конференцијата представува дел од активностите во рамки на проектот Богомилското движење и Богомилската книжевност, што се реализира преку Македонската академија за науки и уметности и Бугарската академија за науки. Учесници на меѓународната конференција Богомилство без граници од Република Македонија се академик Блаже Ристовски, раководител, професор доктор Маја Ангеловска Панова, координатор, и професор доктор Вера Стојчевска Антич. Проектот е дизајниран за историско и културолошко проследување на богомилството, сватено како универзална придобивка. Идентификацијата на цивилизацијските вредности и влијанија на богомилството најдобро се согледува преку книжевните состави со автентична артикулација, апокрифите, филозофските аспекти на учењето, како и преку неговата присутност и традиција во народното творештво. Богомилството се вбројува во редот на оние духовни појави кои што со својот историско-културолошки статус и значење представуваат релевантна придобивка не само за македонската, туку и за балканската и воопшто за европската цивилизација и култура. На конференцијата ќе учествуваат еминентни професори од Република Македонија, Република Бугарија и Велика Британија. Организатор на конференцијата е професор доктор Маја Ангеловска Панова од Институтот за национална историја Скопје. На отворањето на конференцијата ќе се обратат професор доктор Маја Ангеловска Панова и академик Васил Гюзелев од Бугарската академија на науките. Филмот Unfinished Painting, или во превод Незавршена слика, кој што ќе се прикажува на 25 фестивали во Европската унија, Америка и Бразил, се снимаше деновиво во близина на Струга. Според режисерот на овој филм, целта е да се покаже како една квалитетна екипа составена од актери од Балканот и пошироко може да ја прикажат тажната судбина на децата во ситуацијата на мигрантската криза. Action! Филмот Unfinished Painting, или во превод Незавршена слика, се снимаше деновиве на неколку локации во околината на Струга. Целта на овој филм, во чија актерска екипа спаѓаат актери од различни националности од Балканот, е да се прикаже тажната судбина на децата при мигрантска криза.
Јас сам Валтон Јакупи, јас сам режисер филма. Како режисер на овој филм, сакам да се согледаат човечките права на децата, кои страдаат при мигрантската криза. Дојдов во Македонија, бидејќи сакам, заедно како балканци, да работиме на филмот и не само овој, туку и на некои други војнина. Сакам филмот да се прикаже и на Македонскиот филмски фестивал во Скопје. Филмот се снима на локации во Македонија, Швајцарија и Франција, а актерската екипа е составена од актери од Македонија, Србија, Албанија, Швајцарија и Босна и Херцеговина. Јас ја играм главната улога во овој филм. Целта е да се испрати порака до целиот свет, за тоа колку страдаат најмладите, односно децата во вакви ситуации. Доаѓам од Франција. Многу сум задоволна што режисерот на овој филм ме ангажира да глумам дете во филмот посветен за мигранти. Мојата улога во овој филм е случаен минувач, каде што се сретнувам со сликарот, кој исто така главна улога. И помеѓу мене и сликарот се одвива краток диалог. Доаѓам од Србија. Мојата улога во филмот е рибар. Мислам дека оваа улога ќе биде добро искуство за мене, со оглед дека действието се одвива и на друго место во друга држава. Филмот ќе се прикажува на 25 фестивали во Европската Унија, Америка и Бразил. Во сабота на 3 септември 2016 година во селото Скребатно во организација на секторот за туризам и локален економски развој при општина Охрид традиционално ќе се одржи Охридската софра, на која што 12 учесници ќе подготват еден од најпознатите традиционални производи кај гостите и туристите, гјомлезето. За граѓаните кои што сакаат да ја проследат манифестацијата, Општина Охрид организира бесплатен превоз до селото Скребатно. Тргнувањето е во сабота на 3 септември во 9 часот и 45 минути пред Охридска банка, превозник Омега Експрес и 10 часот пред Домот на културата во селото Лескоец. Се очекува ваквите манифестации да придонесат за реализација на целите за развој на нови форми и содржини во Општина Охрид и афирмирање на туристичките потенцијали, особено во руралните средини. Вечерва со осми на финалните надпревари започнуваат вистинските возбудувања на вториот поред меморијален турнир во мал фудбал во чест на Климент Колески. На програмата има 4 мечеви кои започнуваат од 20 часот. Први екипи кои ќе ги одмерат силите за пласман во наредната фаза, односно четвртфиналето, се Виспој и Скопско. Во вториот термин од 21 часот силите ќе ги одмерат Сопотница и Океанија. Во 22 часот борба за влез меѓу 8-те најдобри ќе водат Мистер и Житолеп, додека во последниот термин од 23 часот ќе се сретнат екипите на Црна река и Кармен Бау Центар. Денеска попладне и особено кон крајот на денот ќе има услови за појава на нестабилност, претежно на југ и на исток. Нестабилноста ќе биде проследена со повремен пороен дожд, грмежи и повремено засилен ветер. Во ноќните часови понекаде се уште ќе остане краткотраен повремен дожд и ретки грмотевици, пред се во планинските региони. Утре, под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, времето ќе биде променливо, облачно и нестабилно со пороен дожд и грмежи. На места ќе има и услови за невреме проследено со засилен ветер, електрични празнења и појава на град. Нестабилноста ќе биде повеќе изразена во јужните и источните делови на земјава. Утре процесите ќе бидат најчести во попладневните и во првите попладневни часови, а поретко уште од предпладне. Кон крајот на денот, од север ќе се намалува облачноста. Во дневникот на ОДВА следува и графичкиот приказ на временската прогноза за регионов.
почитувани, на регионалната телевизија Од2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Од2 телевизија и имајте пријатно попладне.